Легендарниот актер и шоумен Игор Чамбазов и нашата врвна алпинистка Илина Арсова не се повеќе заедно. Сега дефинитивно на крај за емотивната врска која последниве години беше под бурното око на јавноста. За крајот на нивната љубов, Игор за прв пат зборува за бекстејдж и вели дека виновникот едноставно не постои. Во бекстејдж сме мивале во секоја животна фаза. Знаеме што е актуелно овој период, морам да прашам, како си? Па добро сум се, за 60 годишник сум веќе спремен да поднесувам и порази, нели? Веќе сум навикнат и научен, но не го сметам ова за свој пораз, едноставно ова мораше да се случи. Но што? Ова ја знаев дека ќе се случи, знаеше и таа. На третиот ден од нашата врска, таа ми каже дека тој е последната желба, да оди во Америка и таму да работи. И некако короната сето тоа го забавуваше, го одложуваше, кога короната заврши, и го купи в куферот и си замина. Да, а негде сум напишал, сите големи љубови се тажни. Нема. Тоа сакам да прашам, дали... Јас сум сепак возрасен човек и сум научил да се справувам со тоа, не е едноставно, не е лесно. Наставно човек се навикнува на се. Сеја после оваа свирка ќе си дојам дома, неизината слика ми е над зидот во дневната, неизините книги ми се во... Шкафчето, неизината постелнина, ако што би ја купила на неја спија. Ке го притачеш ли ова во стих некој, кој што ќе излезе наскоро? Јас, еве, прв пат ќе го кажам тоа. За овие 2,5 години со неја напишав, пишував многу поезија. Одамно не имам пишувано поезија, значи не текстови за песни, поезија. Имам едно десетина напишано и мислам дека заслужува да се објават во името на една голема љубов. Таква љубов ретко се случува, сериозно. Не бараме виновници, зашто виновници апсолутно дека нема. Виновник е животот, самиот по себе е тако. Она е една многу амбициозна жена што ќе успее во животот. Тоа што кариерата ѝ е поважна од љубовта не ја прави лош човек, само ја прави необичен човек, нели? Она е необична жена. Се разликува многу пати во животот. Нели мислиш дека треба да ги спакваш куфери да отидеш во Америка? Да оставиш се овдека, зашто се гледа дека се заљубен, дека уште ја сакаш? Јас ако сестра ми живее во Америка 20 години, јас не отидов ни еднаш, дури сеа не одам. Сега и за Америка ми се и се расипа кејпот, ама веќе бев во фаза американска амбасада, гарантни писма и тоа. Но ете, сватив дека работата ми е мене терапија, најдобра на свет, без да ми е препише доктор, сам си ја препишувам. Колку повеќе работам, колку повеќе мислам на позитивни работи, колку повеќе сум интровертен, повлечен во себе. Овде во Скопје сум како во лудница, брат, морам ти кажам, не излегувам од станот во кој живеам. И едва и чекам си одам за Дојран, зашто некако таму сум јас free man, само таму. Во интервјуто пред да се случи целава љубовна приказна, кажа дека не веруваш веќе во љубов и во жените. Ти го дементираш ова. Сега кога ќе те прашам, веруваш во љубов и дека повторно ќе се случи? Верувам, верувам. Па не сум ја како политичар и веќе менувам сега од еден... Значи, ете, не верував до пред некоја година, но верувам. Иако ја немам повеќе таа љубов, ја се уште верувам. Не во таа, верувам во љубовта, воопшто и очекувам. И покрај тоа што имам 60 години дека ќе се најде некоја млада бабичка што би сакала да го проведе остатокот од живота со мене. Тоа го заслужуваш искрено после се она кое што го помина. И жив и здрав, ти благодарам. Знам дека не сакаш да даваш изјави, кога немаш доволно добра причина, но бекстејдж не можеш да го одбиеш. Ти благодарам многу секогаш што си искрен и што секогаш покажуваш колку си голем човек и што зборуваш за работи кои што можеби не сакаш да ги зборуваш. И на крај да пратиме порака дека мора да веруваме во љубов во каква форма да е. За жал нема во што друго да веруваме. Ние сме хендикепирани во тој поглед. Се ова што ни се случува не прави да се чувствуваме дека љубовта на вистина е единствената работа која не прави среќа. Вака мириса. Дали крајот вака мириса. Ние двајцата сме за. Во бестрага. Ние двајцата сме за. Во бестрага. Ние двајцата сме за.